Почитувани медиуми, почитувана јавност. Не запира бранот на црни вработувања и партизација на администрацијата под црниот тефтер на криминогената власт, на општинските организации на СДСМ, список креиран според тоа кој има поголеми партиски заслуги. Тоа не е европска, туку црна вредност на Зоран Заев, тоа не е патот кон Европската Унија, туку пат на уништување на државата од оваа криминогена власт. Серијалот на пресконференции за црната партизација на администрацијата го продолжуваме со партизацијата на јавното претпријатие Македонски шуми, каде тече мрачниот систем на оваа криминогена власт под теркот „ќе смениме се од хигиеничар до министер и така имаме намера да владееме“, најавен и реализиран лично од Зоран Заев. Само годинава на буџетот на ЈП Македонски шуми вметнати се најмалку 30 партиски членови на СДСМ, и тоа од роднини на кавадаречкиот генерален директор на Македонски шуми до синови, керки и внуци на директори на подружници и сектори на истото јавно претпријатие, роднини, деца, внуци на градоначалници, на референти, на други раководни лица, но со една заедничка линија – партиската определба. Оваа акција е спроведувана во подружниците во Кавадарци, Гевгелија, Демир Капија, Берово, Македонски Брод, Скопската дирекција, Свети Николе, Струмица, Демир Хисар, Штип, Пехчево, Крива Паланка, Делчево, Радовиш, Кратово, Охрид и на многу други места. Почитувани, ова е дел од проектот за партиски вработувања според црни списоци, правени во општинските организации на СДСМ за пополнување на администрацијата, нејзина целосна партизација со вработување во општините, училиштата, градинките и јавните претпријатија Комунална хигиена и Македонски шуми. Црната мрежа за партиски вработувања е правена само и само по припадност и залагање на партиските политики на СДСМ. Црната партизација на администрацијата во ЈП Македонски шуми е продолжение на полнењето на администрацијата со мајки, сестри, тетки, вујни, деца на актуелни пратеници и функционери во извршната власт, во локалната власт, градоначалници и видни членови и звучни имиња од социјалдемократскиот табор. Почитувани, врз вакви зафати се темели црниот план за економски раст на СДСМ. Врз вакви мрачни зафати се планира буџет на државата, распределба на пари за општините за отплаќање на нивните долгови. Наместо на рационализација на администрацијата на централна и на локална власт, во служба на граѓаните, криминогената власт преку црни тефтери ја полни администрацијата со партиски подобни кадри. Почитувани, оваа црна политизација е пример за непотизам. Ова е пример за партизација на администрацијата, нејзино максимално обременување и пат кон неефикасност. Тука во овој мрачен систем нема место за професионалци. Оваа криминогена власт, која што ја зацрни Република Македонија, нема место за граѓани без партиска книшка на СДСМ. Во животот, според СДСМ, во државата има работа само и само за партиски војници и роднини на партиски функционери. Одговори на прашањата за црната партизација на администрацијата мора да има. Одговорност за овој мрачен период на Република Македонија мора да има. И ќе има. Многу скоро. Ви благодарам.